Ho, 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 ho. Zdravo, dečki. Moram malo da se nasmejeme, odnosno da vneseme novogodišna atmosfera. Se nadam deka vi se dopaja mojata nova kapa. Така, како што ви видев и во претходното видео, каде што зборував на тема дропшипинг, во ова видео ќе направам една мала споредба помеѓу дропшипинг на Amazon и дропшипинг на Shopify. За сите оние што го пропуштиле претходното видео, слободно кликнете на овој линк овде, или истиот линк ќе го поставам доле во дескрипцијата за да можете да го изгледате и тоа видео. Затоа што не сум зборувал до сега на тема Shopify, накратко ќе ви раскажам што е тоа. Shopify е прекрасна платформа која е специјално изградена за работа на e-commerce. Или поедноставно кажано, Shopify е веб страна каде што на многу едноставен и брз начин вие можете да ги качите вашите производи и веднаш да ги пуштите во продажба. Без да знаете кодирање, да правите веб страни или без да плаќате некоја агенција да го направи тоа за вас. Начинот на работа на Shopify е многу различен од работата на Amazon. Можам да кажам дека има многу рачна работа, меѓутоа е многу подобар од обична веб страна. За опциите на Shopify ќе зборувам и во некои наредни видеа, така да за да не ги пропуштите наредните видеа, кликнете на subscribe со цел да можете да добиете известување кога излезат наредните видеа. Хо-хо! Во ред, ајде да видиме кои се предностите и недостатоците на работа дропшипинг, Amazon дропшипинг и Shopify дропшипинг. Првата работа – супер брзо креирање на ваша e-commerce продавница. Shopify брзо, можам слободно да кажам дека преку викенд вие може да креирате ваша e-commerce продавница, нормално доколку имате веќе готови фотографии и дескрипции за да можете да ги прикачите. За разлика кај Amazon, ова може да ви треба едно 2-3 недели, што сепак не е толку долг период. Втората и многу добра работа кај Shopify е тоа што има доста голем избор на теми, што вие можете буквално со еден клик вашата продавница да ја направите да изгледа многу професионално. Секако дека тоа е возможно и кај Amazon да се направи, меѓутоа сепак кај Amazon оваа опција може да се искористи доколку вие имате собствен бренд и тогаш вие имате собствено место за вашите производи, односно како да имате собствена веб страна на Amazon. Ова за среќа го имате уште веднаш на вашата продавница со Shopify. Во ред, а сега да видиме кои се недостатоците на Shopify, кои што да кажам дека Amazon е многу во голема предност за овие работи што ќе ви ги кажам сега. Првата работа е маркетинг. Замислете вие дека имате ваша Shopify продавница. Прикачувате дали ваши производи или ќе правите дропшипинг, се едно. Што се случува? Вие треба да најдете луѓе што ќе следат на вашата веб страница. За да најдете луѓе што ќе посетат вашата веб продавница, вие треба да правите маркетинг. За да правите маркетинг, вие треба да пуштате реклами на Facebook, на Google, на Instagram, без разлика, меѓутоа, сепак вие, штом ке продавате надвор од Македонија, да кажеме, во странство, да не заборавиме дека тие реклами ќе бидат доста по-скапи, затоа што доколку во Македонија платите 1 евро за 1000 views, тамо може би ке треба да платите 10 евро за истата количина. Така да, ова е доста голем фактор што морате да го имате на ум пред да започнете доколку се решите со Shopify, дека вие мора да давате многу голема количина на средства во маркетинг со цел за да може да дојдат некои луѓе на вашата веб страна. За разлика од Amazon, Amazon вие воопшто не давате пари за да донесете трафик или луѓе на вашата веб страна. Како што имам кажано и досега, некој си просек од 2,5 билиони на месечно ниво ја посетуваат посетители ја посетуваат веб страната на Amazon, без вие да давате пари за маркетинг. А кога тие влегуваат на Amazon, можат да ги видат и вашите производи да си купат од тие производи. Така да, ова е еден многу битен фактор, што ја сакам да ви го споделам со вас, за вие да го имате тоа на ум и да внимавате. Не е само вие да ја отворите веб страната преку викенд и оп, што правите? Нема луѓе, па да се чудите како, па тогаш дури да увидите дека треба да давате доста пари за маркетинг, така да убаво е да си го знаете ова. Но,
Јас не кажувам дека е лошо и да не работите, сепак може да функционира и функционира. Меѓутоа, ќе зборувам во некој наредни видеа за тоа како може да функционира, така да, како што кажав, останете пријавени на овој канал. Втората работа е цената на вашите производи. За жал, вашите производи што ќе ги продавате на Shopify страната или тоа што ќе го правите како дропшипинг сервис, без разлика, мора да бидат со ефтини цени. Зошто? Ајде ставете се во чизмите на вашите клиенти. Си листате на Facebook или на Instagram и оп, гледате некоја реклама, нешто се продава. Влегувате внатре и гледате некој производ. Веб страната што ќе влезете внатре не ја знаете. No name, за вас е непозната, не знаете од каде се, од која држава, ништо не знаете, меѓутоа гледате производ и сакате да го купите. Кога ќе видите дека тој производ е поскап можеби од 20 долара или 20 евра без разлика, вие многу пати ќе се размислите дали да го купите или не. Зошто? Затоа што вие имате недоверба кон таа веб страна, затоа што вие не ја знаете. Не знаете дали ако платите, дали тој производ ќе ви пристигне, дали ќе биде тоа спам, доколку не ви се допаѓа тој производ, дали ќе може да го вратите. Не знаете за колку време ќе ви стигне, таму пишува 10 до 15 дена, може би, окей, знаете за колку, меѓутоа е тоа доста долг период. Така да, доколку е некој поскап производ, јас не би рекол дека вие ќе се усудите тоа да го купите. Подобро, тој производ ќе појдете во некоја продавница да го купите или на некое место каде што вие имате доверба. Така да имате на ум дека ова доста влие кај клиентите. И затоа кажувам, појдете од самите вас, дали вие би купиле нешто доколку би било поскапо. Доколку е до 20 долара, да кажеме, или 20 евра, мислам дека вие би купиле. Така да, во ред, окей, продавате на Shopify, продавате на такви страни, рекламирајте. Можам да кажам дека јас доста продавам на такви страни, меѓутоа сепак гледам тие производи или да бидат мој бренд, или да бидат со цена помали од 20 евра. Доколку го споредам сето ова со Amazon, тука веќе е многу различна приказна. Тука имаме бренд Amazon пред се, што стои зад клиентот и зад продавачот. Така да вие на некој начин сте сигурни дека и да биде тоа 50 евра или 100 долари или 150 евра да кажеме, доколку го купите, доколку не ви се допаѓа, знаете дека со еден клик можете да го повратите назад и на некој начин тоа влие доста многу кај клиентите. Така да мислам дека овде победува сепак Amazon, меѓутоа сепак работи и кај Shopify. Има доста интересни случаеви каде што јас доста споделувам со мои колеги. Имаме доста примери кои што работат, кои што функционираат и на двете мрежи. Меѓутоа не можам се да ви кажам во едно видео. Ти имате прилика тоа да го гледате во некои наредни видеа. И третата работа како недостаток, не можам конкретно да кажам дека е недостаток, е тоа што се плаќа на месечно ниво. Сепак, и Amazon се плаќа на месечно ниво, така да ова нема да го ставам во недостаток. Може би недостаток ќе биде доколку го споредам со ваша веб страна, доколку си ја платите еднаш и таа е ваша и немате месечна провизија, да кажеме. Така да, тие се тие мали детали што сакам да ги споделам со вас во ова видео. Очекувајте наскоро уште многу видеа на темата e-commerce и се надевам да ќе ви бидат од многу голема помош. И уште еднаш, за да не ги пропуштите тие видеа, треба да притиснете на копчето subscribe со цел да добиете нотификација и доколку ви се допаѓа ова видео, кликнете лайк, доколку не ви се допаѓа, кликнете unlike и дечки, се гледаме во наредното видео. Хо-хо! Чао-чао!